Продолжува вогодишната борба против комарците на територијата на општина Кочани. Вообичаено, како и во изминатите години, по праскањето од авион што се спроведе пред една недела, во рамки на првата фаза на третманот следува праскање од земја. Според известувањето од локалната самоуправа, тоа ќе се реализира на површина од околу 300 хектари во рамничарските села и во градот, а планирано е третманот да се спроведе в среда 13 јуни, после 23 часот. Целата акција ќе ја реализира стручна екипа од Центарот за јавно здравје од Скопје, а за уништување на комарците ќе се користи така наречена УЛВ апаратура, со која ќе се врши ладно запрашување. Пред возилото во кое се наоѓа уредот за прскање ќе се движи друго возило како предупредување за минувачите и останатите возила. Со дезинсекцијата е планирано да се опфатат зелените површини во градското подрачје, периферијата на градот, како и поглавните улици во селата Тракање, Горни и Долни Подлог, Градовци, Прибачево и Оризари. Третирањето, како и досега, ќе се изведува со биолошки одобрен препарат Аквакотрин со активна субстанца Делтаметрин. Граѓаните кои одгледуваат пчели потребно е да ги преземат потребните заштитни мерки. Доколку во периодот на третирањето се појават неповолни временски услови проследени со ветар или дошт, тогаш праскањето ќе се одржи за наредниот ден.